Јепа! Ова е Slow Jam на вестите. Викендов во Охрид, во овој град на УНЕСКО, во оваа културна престолнина, град на светлината, таксист е ограбен и никој, никој не ја презел вината. Ајде, не е да ја однесиш во количево, влего ја, разбираш? И све кој што треба, клима им пуштив, турбо фолкот на минимум го исклучив, минимум. И ги муабети и све, и ги донесов. Ова е младина дрогирана. Остај то, и дневниот промет ми го задоја. А? Ситуација тензична, данок зема. Овде не е само луѓе, в година ни такси ќе нема. Три лица кои претходно таксистот ги возел од дискотека до булевар Туристичка, на излегување од такси возилото го нападнале физички со тупаници, пошто психички да нападнеш некој со тупаници е скоро и невозможно, и му одзеле 15.000 денари. Значи, сезона во Охрид сепак има, ако не те ограбат. Аре, јас шумо и возев, и во количево и муабет ги правевме. Разбираш, ги прашувам, за клецање нешто имат, а? Се наоѓат? Тие на излегање, место бакшиш, тупанците ми дадоја. Сваќаш хаосот владее без да си бистар. Еве ти возиш такси, а си дипл магистар. Subscribe.